Posleden petok za dekembri, predposleden big stage za petok. Во него. Никогаш порано толку голема заинтересираност за еден календар во Македонија. 2017 година, среќата ќе ви ја носи Северина. Таа звезда на вечерта, па заслужено и со круна. Па ја мислим да свака жена би требала носит круну. Мислим да нам е тоа некако из детинства остало да носимо неке ствари на глави. Една е Северина. Одиме прво со реклами, па се враќаме назад. Неверојатно добра предновогодишна забава на Пелистарка која се случи во Метрополис Аринат. На едно место собра многу пријатели воедно и соработници. Метрополис Арината преполна со над 1000 гости. Меѓу гостите многу познати фаци на сцената исто така. Меѓу другите имавме шанса да ја видиме и Северина. Календарот чиста петка. Велат луѓето можат многу подолго да преживеат без храна, отколку без вода. Водата го забрзува метаболизмот и помага во слабењето, го подобрува варењето на храната и ја зголемува енергијата. Причини за кои може да се подпише компанијата Пелистарка. Тоа не го знаеме само ние, туку и сите присутни кои синоќа во огромен број дојдоа на предновогодишната забава во организација на Пелистарка. Бекстејдж ве водеше низ целиот настан, од самиот почеток до крај. Програма која ветуваше за гарантирана забава се исполни во целост. Присутни беа и виновниците за нашите насмевки, Тино и Атанас, никако одално. Не, браво за Пелистарка. Видете, Пелистарка е една од најуспешните фирми денеска. Да, Пелистарка е толку успешна што дури и Жаре Бербер супер се снаоѓа у фирмата. Кога мислам на вода, мислам на Пелистарка. Компанија која повеќе од 60 години е ваш верен пријател во вашите домови. Убавиот модерен дизајн и врвниот квалитет само ја продолжуваа традицијата на доминантност на пазарот во Македонија. Календарот на Пелистарка број видно провокативни изданија. Каролина Гочева, Тамара Тодевска, Аделина Тахири, Маријана Станојковска, ракометарките на Вардар, а веќе за 2017 година балканската звезда Северина. Од јануари па до декември, таа ќе биде вашиот така наречен супатник низ 2017-та. Од првиот ден го следам календарот на Пелистарка, навистина е уникатен, необичен, секој година се поинтересен и поинтересен. Северина е прекрасна сама по себе, календарот е одличен. Мислам дефинитивно дека Пелистарка направи нешто што, за жал, многу македонски компании не го направија. Не само поради календарите, туку поради сето она што го прават како бренд. Јас имав среќа да го работам првиот календар за Пелистарка со Дејан, се разбира со Елена Ристеска. И тоа беше една фантастична идеја на времето, беше прилично револуционерно тоа што Пелистарка го прави. Пелистарка веќе е изграден бренд во Македонија, но веќе е и на регионално ниво. Луѓето ја препознаваат. Мене ми е драго што оваа година заштитно лице на календарот е Северина и токму таа лебди на тие ме урчиња. Разјасниме некои работи. Дали ти мислиш дека треба да постои некое машко лице кое би било во некое провокативно издание на календарот на Пелистарка? Конечно Пелистарка да направи договор, добар договор со некое машко лице. Јас предлагам да биде тоа македонски лик или ликови македонски и конечно ние жените малце да уживаме во убавините на машкото тело на календарот на Пелистарка. Јас им посакувам следната година да има Джейло. Настан кој ги собра сите впечатоци од 2016 година го славеше успехот во неа и се посакува уште подобри изданија. Компанија која ќе остане да биде ваш пријател и во наредната година.
Пијте вода и живете здрав живот заедно со Пелистерка. Видовте дека бевме дел од ова случување кое ни го приради Пелистерка и беше вистинско уживање да се биде таму. Ама ние не ја пропуштивме шансата за едно ексклузивно интервју. Во продолжение го гледате интервјуто со Северина. Седмата година постоење на единствениот и веќе брендиран Пелистерка календар ја заокружуваме со една од најголемите балкански звезди на музичката сцена, Северина. Промоцијата на календарот која се случи вчера беше причина плюс за Северина да го посети Скопје и да биде кралица на случувањето како што и доликува. А за нас беше исто така причина плюс да направиме муабет со неа, како што ја користиме секоја можност кога е на нашите простори. Освен што ќе ја гледаме од јануари до декември зад логото на Пелистерка, што ни е доволен показател дека новата година ќе биде нејзина година, ни сечи дом или работен простор, искористивме прилика да ја прашаме за годината што изминува. 2016 година е била една од лепших година у мом животу. Некако имали смо, ако причамо о концертима, ако причамо о приватном животу, мали смо еден лепи мир и дивни концерти. Оно што памтим свакако у Македонији, то е Берово, еден прекрасен концерт. И надам се да ќе му у 2017 поновити такве лепе концерти, да ќе му се веселит. 2016 сам почела сада пред крај године снимати нови албум и već смо га скоро и приводимо га крају. Така да 2016 има ту пуно дана, има ту пуно свега за издвојит, оно неке, али дружење с пријателјима, уживање у животу. Освен активностите на низино поле се јавува и како заштитно лице на Пелистерка за 2017 година, што очигледно и тоа има удел во незината, како што кажа, најубава година. Знаете што, јас сум увек сретна када било тко се одлучи да ме узме за своје заштитно лице или да ме зове на концерт. Тоа е велики, велики благослов, јер некако заиста оно што сам рекла данас на овој пресеци, најважнија ствар во животот сваког човека е подршка. И меѓусобна подршка меѓу людима е нешто што ти дае и храброст и тера те напред. Така осеќам велику захвалност Пелистерке што ме, и велику част што ме позвала за своје заштитно лице, јер су велика компанија која трае други низ година, имају велику традицију. Како настанала целата соработка помеѓу Северина како бренд и Пелистерка како наш македонски бренд? Па мислим да се они тоа некако годинама су хтели, али млада се не е дала. Не, годинама су хтели. Јас сам Жарето познала прије неколико година и дружили смо се, била сам у гост у емисији и он ми прича о Пелистерки. Филип кој ради у маркетичкој агенцији, он је такође хтио да то радимо. Меѓутим, мислим да е, само смо чекали време, да сазрије време, право време, кад ќе му то направити. И направили смо још једну ствар, не само календар, али то ќе тек изаќ ван у трећем месецу и тоа се исто јако весели. И покрај каскадирските пози кои изгледаат интересно, но тешки за изведба, Северина одлично се снајде и се тоа благодарение на тимот кој стои зад неа. Па имам среќу што око себе заиста имам луѓе кои веќе познају оно што ја волим и оно што што би хтела. У овом случају смо и поштовали желје Пелистерке. Они су хтели да календар буде у комплементарним бојама, значи да е свака страница у плавој, љубичастој, жутој. Па се моја екипа онако потрудила да испоштуемо њихове желје и да то буде некако на обострано задоволство и Пелистерке и мене и да си будемо сретни. Ја мислим да смо успели.
Круната која не можеме, а да не ја воочиме во нашите очи симболизираше успешен завршеток на годината и почеток на една низина уште поуспешна година. Пред се поради фактот што почнувајќи од 1 јануари ќе донесе среќа во многу домови. Па ја мислим да свака жена би требала носит круну. Мислим да нам е тоа некако из детинство остало да носимо неке ствари на глави, онако да смо... Da smo slatke. Ja volim i ove sa pazara, ove obične male tijarice. Od uvijek sam to voljela. Ovo sam još kupila prije godinu dana i vjerujte, nisam uopće imala priliku gdje da je stavim. Nekako mi se učinilo da je to zgodno, pošto je srce na toj kruni, a srce, najveće srce koje poznam je srce Isusovo. I u ovim danima blagostanja, ovim danima te sreće i radosti kad se on rađa, kad slavimo njegovo rođenje, nekako mi se učinilo i zgodno i simbolično, ali nisam baš razmišljala o tome. Više sam u stvari razmišljala da će kruna ići uz ovu preveliku majicu, da nešto ubije to veliko rozo. Не можеме да замислиме поубав почеток на годината од Северина и Пелистерка во комбинација. Навистина не очекуваат прекрасни 12 месеци. Па се гледаме повторно со неа кон крајот на 2017 година за новиот календар. Веќе седма година поред годината ја заокружуваме и ја започнуваме новата нешто пред самата нова година. Нешто пред нова година веќе го имаме поставено новиот календар и отворено првиот месец. Веќе 6 години поред домашниот или работниот простор го разубавуваат ликови од македонската јавна сфера. 7 години со нетрпение се чека завршетокот на старата и почетокот на новата година. Како главен виновник се јавува Пелистерка и веќе брендираниот нивни календар, кој за 7 години ја изреализира својата идеја во вистински правец, за да веќе го споредуваат со светскиот Пирели. За тоа зборува напорната работа и посветеност на секој сектор и секој кој има каква било улога во Пелистерка. 2017 година за многумина започна вчера, на промоцијата на токму тој Пелистерка календар. Од редот на големите балкански звезди ја издвојуваме и одбравме Северина. Из предходните години се навикнавме да гледаме повеќе ликови поставени низ месеците, а оваа година Северина единствената која ги пополнува. Го прашавме Жарко Богатинов од Пелистерка која е причината што календарот 2017 го гледаме во поинакво издание. Види, од година во година тоа кај нас, знаеш, ние не го размислуваме со оглед на тоа, со популярноста на самото лице, дали треба да биде едно лице или две. Меѓутоа мислевме дека оваа година Северина е доста доволна за да можеме да направиме квалитетен материјал и да направиме квалитетен календар. Затоа се одлучивме да не мешаме, мислам, покрај славата и популярноста на Северина нема потреба да користиме и друга личност во. Со оглед на тоа што Северина ни доаѓа од Хрватска, а Пелистерка е македонски бренд, сигурно соработката не се одвивала наедноставно. Има скоро 2,5 години како работевме на проектот со Северина, значи почнавме влеговме преговори. Од времето уште кога одеше мојата емисија на телевизија, јас имав линк и комуникација со нејзе, така да на идеја дојдов да ја сликаме Незе, го давав предлогов на извршниот одбор у фирмата кај нас, размишлявме што ја ковме и се дадовме на во реализирање. Првата комуникација и првите контакти беа мој со Незе. Она е еден природен човек, сакам да кажам нормален, со кој што можеш да воспоставиш како комуникација и да ги кажеш своите желби и од друга страна е многу професионална, ќе ти даде одговор дали може или не може тоа да го направи. Бидејќи направивме спој на две добра, едната страна Пелистерка, као бренд озбилен во наша држава и Северина као балканска звезда, се најдовме на пола пати, реализиравме едно добро сценарио и реализиравме еден добар проект. Она што се надеваме и веруваме дека ќе преовладува во новата година е љубовта, што и самата тема на календарот си го носи името Love Bubbles. Симболично за тоа можеме да ја видиме Северина ни страниците како лебди во воздух што го доловува моментот на меурчињата. Love Bubbles е идеја на маркетингот од нашата фирма. Love Bubbles
меурчина е љубовта, нели, водата, газираната вода е исполнета со меурчиња, пелистерка, заштитен знак на самата вода е меурчето, и затоа дојдовме на идеја со нашата агенција за креатива и ние самите во пелистерка внатре се одлучивме да темата, секоја година имаме тема на календарот, знаеш, да не лутаме, поставуваме една тема и врз база на таа тема и се движиме. Овој период од годината, како што кажавме, кога мислиме на вода, мислиме на новиот календар на пелистерка. На што Жарко Богатинов мисли кога мисли на вода? Кога мислам на вода, ја секогаш мислам на пелистерка, мислам дека и може би малце незаквално да се каже, мисли резултатот, мисли квалитетот, мисли бројката од 80% може би популација во државата кој што, да не речам 100% луѓе кои што точно знаат што е пелистерка. Пелистерка е бренд кој што трае 68 години, го пиеле нашите дедовци. Кој ќе помислиш на вино шприцер, мислиш на вино и пелистерка. Кога ќе помислиш на вода газирана, која имаш мачнина во стомакот, мислиш на пелистерка. Значи, едноставно, кога ќе помислиш на вода, мислиш на пелистерка. Мислиме на пелистерка. И после секој 30 или 31, вртиме нова страница на календарот со нова порака и нови авантури низ деновите заедно со Северина. Заврши уште една забава и уште еден успешен проект на пелистерка. Убави и насмејани гости, горди што имаат чест да бидат дел од единственото предновогодишно пелистерка шоу. Освен што забавата се држеше на ниво, гостите одвоија време да кажат збор 2 за календарот и пелистерка воопшто. Пофалните зборови беа на прво место, а тоа е и се што може да се каже, почнувајќи од организацијата па се до напорната работа и тешкиот пат до успехот по кој чекори целата компанија низ годините. За да на крај стави подпис за нешто што остава белек веќе 7 години. Календарот оваа година со хрватската попикона Северина. Гостите одвоја дел од своето време на забавата, за да споделат со сите кого сакаат да видат во 2018 година. Јас би сакала еве до година да биде бар еден месец со деца или со некое дете одбрано, а ако не сме дете, како што гледам многу работи, не сме да бидат со деца, а ако не сме дете, еве јас давам предлог до година да биде Адел. Повторно да се вратиме на наше тло, некој да биде од Македонија. Не знам за професија, дали да биде машко, женско, може би нешто да пробаме сега со посилниот пол. Сакам некоја политичарка така да видам. Јас некако би потенцирала и би фаворизирала некој од спортистите македонци, македонски, па тоа нека бидат еве фудбалерите на Вардар. Јас им посакувам следната година да имаат Джейло. Нескромни со своите желби кого сакаат да видат на календарот, а ние веќе имаме информации дека Северина ќе го проложи своето патување низ месеците на календарот и во 2018 година. Како и да е, нека останат како идеја овие ликови за секој случај.